Пријатели, добар ден и добредојдовте во денешнава рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Името, како што и кажува самата рубрика, ми е Јосиф Дамјанов и за денеска имам да ви одговорам што е разликата помеѓу здрава храна органска и здрава храна неорганска. Кире, ова прашање, практично органската храна е исто актуализирана во последно време. Разликата е тоа што, без разлика дали ти јадеш овошје и зеленчук органски или неоргански, органските се произведени на начин кој што не дозволуваат многу хемии и пестициди кои што се направени на вештачки начин од нас луѓето, туку се алудира на повеќе поприроден начин на одржување на здравјето на растенијата. Во превод тоа значи дека нема спектакуларно нешто повеќе да добиеш од овошјата и зеленчуците, туку повеќе органското производство на храна се насочува кон тоа да ја заштитува повеќе природата, почвата, воздухот, но не значи дека самите растенија ќе бидат со поголема хранлива вредност. Затоа, доколку можеби твојата потреба е да обезбедуваш подобра храна, немој да се оптеретуваш со тоа дали е органска или неорганска, гледај нека биде сезонска за овошјето и зеленчукот. А доколку можеби твојата цел е да ја заштитуваш природата и да придонесуваш за подобра почва и подобар воздух и вода, во тој случај слободно користи органско. Но пак, ако бараш да едното е подобро од другото, да, органското е подобро, но нема драстично да ти го смени нутритивниот внес кој што ти ќе го правиш преку тие овошје и зеленчуци. Секако, ако јадеш доволно овошје, зеленчуци, граф, леќа, боранија, грашок и сите растенија кои што ни се на располагање, особено на нашево поднебје, ќе имаш супер резултати.